На состанок во владата вечерва представници на адвокатската и на нотарската комора ќе ги пеглаат разликите во однос на измените дополнувањата на законот за нотаријат. За адвокатите неприфатливо е новото законско решение со кое се предвидува тие да бидат исклучени од нотарските постапки. Од друга страна, нотарите ги поддржуваат измените со образложение дека граѓаните ќе заштедат. Доколку остане ваков предлог закон, тоа ќе биде на штета на граѓаните и на штета на буџетот на граѓаните на Република Македонија, од причина што се предвидува нотарите да носат нотарски акти, кои што се многу поскапа варијанта, доколку се предвидува онаа варијанта која што ние како адвокати ја бараме, а тоа е ние договорите да ги составуваме, а нотарот само да ги потврдува во форма на јавна исправа, таа варијанта ќе биде многу поевтина, односно ќе се намалат трошоците за речиси 50% од она што сега е предвидено како награда. Одлучивме дека навистина ќе ги направиме сите напори за да не дојде до носењето на овој закон, а во колку тоа не успее, тогаш одиме на штрајк. И за премиерот Зоран Заев има простор за доработка на измените. Настрана од борбата помеѓу адвокатите и нотарите, новото законско решение пред се треба да им служи на граѓаните преку намалување на трошоците за нив, вели тој. Премиерот верува дека и нотарите и адвокатите во одредени сегменти се во право и затоа ќе ги сослуша и двете страни, но владата ќе има предвид и меѓународната пракса со крајна цел пониски сметки за граѓаните при нивните правно-формални постапки кои ги водат пред институциите. Присуството на вечерашниот состанок го потврди и председателот на адвокатската комора Никола Додевски и на нотарската Васил Кузмановски. Минатата недела адвокатската фила се закани со правна блокада на институциите доколку измените на законот за нотаријат добијат зелено светло од владата.